Нова шанса за нас. Под овој наслов првиот приватен отворен граѓански универзитет во регионот, Штипскиот Ванчо Прке, го реализира проектот за надополнување на потребите на ромското население со потребно знаење и едукација. Целта е, како што тврди Трајче Петров, директор на универзитетот, соодветна интеграција на овој етникум во актуелните општествени текови. Целни групи на проектот се, значи, конечно е ромската популација опфатена, а во сета таа работа ќе учествуваат и наставници и едукатори кои што ќе се ориентираат за одредени програми. Во рамките на самиот проект предвидени се, реков, да се направат програми. Веќе ние направивме две програми, понатаму исто ќе направиме уште четири програми до 2021 година, кои што програми ќе ги реализираме во своите држави и во државите кај што сме партнери, во Хрватска и во Словенија. Проектот, што патем речено има меѓународен карактер, опфаќајќи соодветни универзитети од две држави од некогашните југословенски простори, е стартуван во октомври лани, а ќе трае до почетокот на 2022 година. Во периодот од октомври до денес, ден денес, ние стапивме во контакт со поголем број на ромски невладини организации. Истите тие изразија желба за да учествуваат како надворешни партнери во самиот проект. Искуството кажува дека ромите се задоволни од сета оваа работа и дека сакаат да учествуваат во вакви проекти. За отворениот граѓански универзитет, ова е еден од стратешките проекти, чија реализација досега, согласно неговото богато досегашно искуство во практицирање на вакви и слични проекти, дава позитивни резултати. Интересот од ромските невладини организации за вклучување во истиот е голем. Ова дава надеж ефектот од истиот да биде повеќе од полезен за сметка на очекувањата за неговото успешно реализирање. Вака дополнуваат од приватниот отворен граѓански универзитет, Штипскиот Ванчо Прке.